Јас и ти подготвени за смути, во меѓувреме никој, така е во... во меѓувреме дзвониме кај Ева. Да, во меѓувреме дзвониме кај кој? Ева, добро утро, Ева! Добро утро! Ова или вака направиме? Ама не ја будиме, тоа е работата. Има луѓе кои што се ранобудници во секој случај. Ама вака за оние кои што сега се пуштат на Телма телевизија, вака се да биде со музички Може. Момент. Ева, добро утро до тебе. Поздрав голем од нашето студио, поточно од кујната. Во моментов сме во кујна. Да, ве гледам, меѓутоа малце кај мене доцни звукот практично, меѓутоа се слушаме. Ви посакувам многу баво утро. Веќе гледам дека сте феноменално расположени. Како и секогаш. Морам да ви кажам дека никој нема да може да расте беден ваков ден после ваква да. Позитивна енергија и после вакви прекрасни разговори и свесноста која што ја дигате уште од сабајле на различни теми. Ти благодариме и тоа заедно ќе го направиме со тебе и ти благодариме што прифати и утрово да ете направиме една вака комбинација со тебе и да споделиме како Ева во моментот се буди, што ја окупира и со што си можеби, а знаеме дека си прилично креативно секогаш зафатена, правиш големи чекори во нашето општество, да не заборавиме и со твојот центар. Така што одам не сме се видели, така што ни треба еден добар позитивен баланс со тебе во студио следен пат и во, да ни споделиш за некои од твоите редовни активности. Како си Ева периодов? Одлично сум да ви кажам, морам да ви кажам дека ни еден ден не е наликува на претходниот. Меѓутоа најчесто утрата кога треба да ја носам ена во градинка, се утрата кога сабајле работам. Наутро имам поврзани активности со центарот за ОВК Ева. Меѓутоа многу ги сакам утрата кои ми се лабави како ова утро, кога почнувам попладне со работа и најчесто тогаш утрата ги поминувам. Односно, секој утро на почеток го поминувам, нели, во благодарност, се будам со благодарност за се она што имам. Прво, за сите оние луѓе кои што ги среќавам во текот на денот, кои што, прво, близките мои, нели, здравијето кој го имам. Најчесто утрата ги почнувам кога сум попладен на работа со трчање на кејот или со вежбање. Браво. Дел од утрата одлучувам да ја задржам мојата керкичка Ена дома за да го поминеме денот заедно, кога во времето и шетаме, а потоа веќе со стандардни редовни активности. Денес, да речеме, имаме нови почеток на нови курсеви од школата за убавина, потоа имаме подготовка на бизнес обуки кои што ги правиме. Така што секогаш, нели, едно брзо темпо, кое што периодов морам да ви признаам дека се трудам да го балансирам и да го урамнотежам. Посебно утрата се за тоа. Нели, на мене ти, кога сме во допир со себе, сакаме да прочитаме некоја добра книга, најчесто почнувам со барем со 2-3 страници од оно што го читам, нели, са бајлечки, исто така и го затварам денот, за да можам да имам, да кажам, додатна инспирација или додатна сила за активностите во текот на денот. Браво, супер, Ева. Дали имаш, може би, некакви утренски ритуали? Еве, ние некако во утренска на Тилма, баш не стана ритуал да си подготвуваме смути. И да правим пиривети. Кога, како? Како тебе ти, освен или она што ни го сподели до сега, за нели, стартот на твојот секој нов ден, Океј, Марта, со чијата, не претирувај. Имаш ли, може би, некакви утренски други ритуали? Сакаш ли денот да го стартуваш со кафе, со некаков друг напиток? Така, најчесто си правам шейк, си блендам. Блендерот ми е другар на сабајле. Си блендам банана со смрзнато овошје, половина банана со смрзнато овошје, малце протеински додаток и тоа е супер начин за да го размрдаме нели системот, односно телото на телото сабајле му треба нешто малку храна, генерално протеини и овошје за да почнеме нели во текот на денот. Потоа за некое, не знам, зависно дали се движам или сум во канцеларија, ќе си направам едно кафе, па некоја ужинка во текот на денот, некоја, не знам, варено јајце, салата и слично, и потоа веќе редовен ручек, нели, третиот оброк му доаѓа. Така што да, исто како вас, многу ми се допаѓа прво студиото и таблата која што имате. Ти благодариме. На кирилица. Прекрасно, на вистина, позитивна енергија ширите и
Фала ти многу, Ива. Како што спомени Марко, ке те чекам и во студио. Фала ти што утринава ни сподели како стартува твојот ден и какви се нели активностите за тебе во текот на овој ден, но и се разбира на редниот период. Посакуваме да ни дојдеш и во студио и те очекуваме. Имај си убав остаток од овој ден. Исто и вие. Поздрав и Цеце и Марко, поздрав и до Кате, сте на вистина позитивна екипа. Фала ти. Ти благодариме. Ширите позитива. Те чекаме, голем поздрав до цело семејство и те чекаме за новитетите во студиото, ќе ни биде драго да ја споделиме, како што кажаме, таа убава енергија и одамна вака не сме се дружеле, така што преградки до тебе, до нашето следно гледање во студио, Ева. Со задоволство, ви посакувам преубав ден. Исто и на тебе.